Добро вечер. Втор дневник на регионалната телевизија О2. Македонците во Албанија се вознемирени од приведувањето на Едмон Темелко. Но кој е Едмон Темелко, единствениот македонски градоначалник во Албанија? Годинава се очекува да се отворат уште 4 нови студиски програми на Факултетот за филмска академија. Охрид ќе добие и современа спортска сала. Според основниот суд во Скопје не постои основа за приведување на 8-те лица. Неисчистените канали огромен проблем за местното население во Мислешево. Алармантна состојбата со патот пред хотелот Далјан. Представници од водостопанство на Република Македонија одржаа трибина во Требеништа. Представени разгледници од Охрид со мотиви од културното наследство и природните убавини. Здравите животни навики од одржувањето на личната хигиена кај најмалите. Позитивните ефекти од формирањето на задруги во земјоделството. Во дневников и избор на вести од светот и спортот. Останете со О2, започнува вториот дневник. Неисчистените канали во Мислешево проблем за местното население. Нема основа за притвор за 8 лица, велат од основниот суд Скопје. Папата и патриархот Кирил повикаа на христијанско единство. Македонците во Албанија се вознемирени од приведувањето на Едмон Темелко и бараат негово итно и безусловно ослободување и извинување за повреда на честа и угледот. Тие најостро ја осудуваат и ја сметаат за срамна мерката приведување по наредба на специјалното јавно обвинителство на единствениот македонец градоначалник на општина Пустец во соседна Албанија со обвинение повреда на избирачкото право и повреда на слободата на определување на избирачите во 2012 година. Македонците во Албанија се вознемирени од приведувањето на Едмон Темелко и бараат негово итно и безусловно ослободување и извинување за повреда на честа и угледот. Македонското население во соседна Албанија го оценува приведувањето со барање за притвор на Едмон Темелко за антимакедонско и антидржавно однесување со долгорочни последици по положбата и правата на македонците во Република Албанија. Ние не очекуваме од нашата матична држава да имаме вакви случаи како што беше преведувањето на градоначалникот Едмон Темелко, туку очекуваме помош да не подржат во нашите барања за унапредување на правата на македонците во Република Албанија, а не да имаме пречки како што беше вчерашното срамно преведување, викање на разговори и на крајот правдата победи, значи градоначалникот Едмон Темелко се ослободи. Со последните случувања на преведувањето на господинот Едмон Темелко од полицијските службеници на Република Македонија, целиот народ е погоден, но со неговата одлука од судот сметаме дека правдата се го најде местото. Ние сме македонци и не сме против македонците во Македонија, туку сме против некои што се што не знаат што прават, значи заради париве ги го поништуваат еден народ, значи негов народ го поништуваат и го нарекуваат албанциве, не македонците. Оно што сме ние македонци, значи го знае цел свет и не може да го мени некој. Значи еден човек што не може да го постигне оно со работа, сака да го постигне со лага. Груевски е еден што го постигва само со работа и никој друг. И Едмон Темелко кај нас, друг нема, тој има. Македонците во Албанија подсетуваат дека Едмон Темелко ја ужива довербата на македонците во Албанија за градоначалник на општина Пустец со 3 мандати и е најзаслужен за унапредувањето на положбата и правата на македонците на целата територија на Албанија. Градоначалникот на општина Пустец Едмон Темелко беше приведен по барање на специјалното јавно обвинителство. А кој е Едмон Темелко? Тој е единствениот македонски градоначалник во Албанија кој на албанската политичка сцена стана синоним за отпор во истрајноста и борбата за заштита на правата на македонците во Албанија. Едмон Темелко поради ангажирањето за македонското прашање ги доби и симпатиите во регионални рамки.
Едмон Темелко е роден во 1972 година во општина Пустец, област Голобрдо во Република Албанија, каде го завршува основното и средното образование, а дипломира на земјоделскиот факултет во Тирана. Истиот е симбол за македонски национален херој кај македонците во Албанија, кој неуморно се бори за нивните права и интереси. Тој е еден од основачите и моментален председател на македонската организација Преспа во Албанија, организација која има најтесна соработка со светскиот македонски конгрес и Линден Пирин, виножито и други организации ширум светот што ги застапуваат македонските интереси во диаспората. Истовремено Едмонт е првиот градоначалник македонец во Албанија, кандидиран од македонска партија која ги застапува и се бори за македонските интереси во оваа држава. За прв пат на функцијата градоначалник во општина Пустец е избран на 18 февруари 2007 година, а повторно реизбран на изборите во 2011 и 2015 година. На изборите речиси секогаш освојува 75% од гласовите на излезните гласачи, што покажува колку голем авторитет и почит ужива Едмон Темелко помеѓу своите сограѓани македонци во Пустец. Моментално Едмон извршува трет мандат, а зад себе има многу успеси за унапредувањето на правата на македонците и македонските интереси во Албанија. Имено негова заслуга е што за прв пат во историјата на Република Албанија со македонски јазик е обележана целокупната сообраќајна сигнализација, улиците, плоштадите, јавните установи и селата во Мала Преспа, со имиња на настани и личности кои оставиле белег во македонската историја. Дополнително општина Пустец под раководство на Едмон Темелко традиционално почна да го организира македонскиот фолклорен фестивал, да го празнува националниот празник Илинден, како и позначајни празници поврзани со историјата на македонскиот народ, како 24 мај, денот на сесловенските и семакедонските просветители светите браќа Кирил и Методи, и 8 септември денот на независноста на Македонија. Ова не е се за што се избори Едмон Темелко, тој успеа во заложбата македонската партија да има директор на јавното водоводно предпријатие во Корча. Благодарение на директорското место во Корча, вработените се неколку македонци од Корча, што го зајакна влијанието на македонската партија во регионот. Дополнително македонската партија формира своји ограноци во повеќе места во областите Голобрдо и Мала Преспа, каде што има и мноштво советници во општинските совети. Едмон Темелко е пуштен на слобода по распитот пред истражен судија во Основниот суд 1 Скопје, а по барање на специјалното јавно обвинителство со обвинение повреда на избирачкото право и на слободата на определувањето на избирачите во 2012 година. Основниот суд 1 покажа дека не се откажува од македонците во Албанија, ја согледа реалноста и ги отфрли барањата на специјалното јавно обвинителство да одреди мерка притвор и со тоа докажа дека има правда, изјави градоначалникот Темелко. И ние, и јас лично, и сите македонци овде во Албанија остро ги осудуваме овие измислици од специјалното јавно обвинителство дека сме вклучени во некаква си изборичка измама во Република Македонија, бидејќи тука во општина Пустец живе 100% македонско население. Сите по закон имат двојно државјанство, освен албанско и македонско државјанство, и сите имат истекнато сите права како секој македонски државјанин. Дел, мал дел од нив имат и лични карти, со тоа се дава можност и за право на глас, и секој слободно води гласа, не значи ако е жител на по потекло од општина од Пустец, да нема право на глас, со тоа што му се едно право што му се ускратува и погрешно мислење има специјалното јавно обвинителство, и тоа се од нас сите разбирливо од политички причини, бидејќи вината за некакви си неспособности во Република Македонија од одредени политички субјект сака да фрли на мал дел на македонците од Пустец. Со тоа прават голема штета не само врз Едмон Темелко како личност, туку врз сите македонци во Албанија и врз сите македонци во соседството. Ние секој ден добиваме поддршка од сите македонци и невладени македонски организации, бидејќи ова е навистина непријатна
ситуација со то, ако мисли некој дека ќе го исплаши македонскиот народ во Албанија, погрешно се размисли. Напротив, сега уште повеќе се иритирани македонците во Пустец и нивното право за глас секој, јас се надевам и мислам, ќе си го оствари во секои избори, било во овде во Пустец, били во Република Македонија. Основниот суд Скопје еден утрово по направената анализа одлучи дека не постои основа за одредување мерка притвор за 8 лица, како што бараше специјалното јавно обвинителство и Катица Јанева. Според Курир, предметот бил базиран на сомнителни искази, а единствениот градоначалник македонец во Албанија Едмон Темелко изјави дека неговото приведување било без судски налог, а судот со одлуката покажа дека не е против македонците од соседството. Според Курир, не постоело никакво логично образложение за изрекување на притвор за осумината, а целиот предмет бил базиран на сомнителни искази на 4 лица. Гневот на тимот на Катица Јанева кулминирал кога бил брутално напаѓан Едмон Темелко заради тоа што имал македонска партија во соседната држава и постоела опасност тој да ги повика македонците да гласале за ВМРО-ДПМНЕ. Присутните се чуделе на ваквите испади на специјалното јавно обвинителство со аргумент дека работата на секој политичар е да ги повикува граѓаните да гласаат. Продолжуваме со локални теми. Уште 4 нови студиски програми се очекува годинава да бидат отворени на Факултетот за филмска академија во Охрид. Според режисерот и професор Иво Трајков, во зависност од условите, се очекува наредните години да бидат отворени уште 2 нови студиски програми. Годинава се очекува да бидат отворени 4 нови студиски програми на Факултетот за филмска академија, каде веќе функционираат двете постдипломски студии за сценаристика и програмата за креативна продукција. Според професорот и режисерот Иво Трајков, ако има услови наредните години би се отворили уште 2 студиски програми. Тоа треба да се програмата за режија, филмска и телевизиска, програмата за камера, програмата за монтажа и програмата за тон. Значи со тоа некако веќе ќе го оформиме и ќе го комплетираме тој прв стадиум, што ние го нарекуваме, на формирање на Филмскиот институт, за да регуларно да тргне со работа. Во понатамошниот тек се планирани отварање уште на две студентски програми. Тие две нови програми може би ќе се отворат наредната година, може би после 2 години, во зависност од тоа како ќе се одвиваат работите, додаде Трајков. Во моментот на оваа прва почетна година имаме 7 студенти, точно, и мислам дека не постоеше никаква друга опција локалитетот да биде друг освен Охрид. Има тоа многу причини. Една од најглавните е затоа што е еден од најпрекрасниот локалитет во Македонија. Филмот е секогаш сврзан со некој естетски надглед на работите. Потребни му се локации кои што имаат свој естетски квалитет. Охрид нуди најразнородни и секако Охрид е еден град и целата околина е нешто што всушност ги привлекува луѓето кои што несе од Македонија. Трајков истакна дека филмскиот институт е дизајниран пред се да биде регионален, односно балкански, па логично е Охрид да биде избран како престолнина. Охрид ќе добие современа спортска сала за потребите на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле. Ова го најави председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Изградбата ќе започне во текот на 2017 година, а подготвителните активности се веќе започнати. Салата ќе биде наменета пред се за студентите на универзитетот, но во слободните часови ќе можат да ја користат и граѓаните на Охрид. Охрид ќе добие современа спортска сала за потребите на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле. Ова го најави денес председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Подготвителните активности се веќе започнати, а изградбата на современата спортска сала ќе започне во текот на 2017 година. Во 2017 година планот е преку Министерството за образование и наука да започне изградбата на современа спортска сала. Подготвителните активности за утврдување на точната локација и изработка на архитектонско-урбанистички проект се веќе започнати.
Значи студентите на Универзитетот Свети Апостол Павле во Охрид ќе добијат нова современа спортска сала. Груевски најави дека покрај оваа современа спортска сала за потребите на Универзитетот за информатички науки и технологии во Охрид ќе започне изградба на уште една нова сала во рамки на едно од училиштата. Значи, настрана таа спортска сала во склоп на училиштата, во рамките на новиот кампус на Универзитетот Свети Апостол Павле, кој што веќе е при крај со адаптација и реновирање во поранешната касарна генерал Михајло Апостолски, ќе се изгради нова голема спортска сала која што ќе биде пред се наменета за студентите на овој универзитет, но исто така во слободни часови ќе може да ја користат и други граѓани на Охрид. Салата ќе биде наменета пред се за студентите на универзитетот, но во слободните часови ќе можат да ја користат граѓаните на Охрид. Несчистените канали во Мислешево огромен проблем за местното население. Секоја година поради оваа состојба им се поплавуваат домовите и нивите, велат жителите на селото, а од локалната во Струга немаат слух за нивниот проблем. Тие велат дека штетите што ги претрпуваа се огромни, но никој дека не им излегува во пресред. Неисчистените канали во струшкото село Мислешево и оваа година проблем за мештаните. Со појава на поројните дождови овие дена, тие стравуваат дека ќе се повтори истата ситуација од претходните години, поради неисчистеното ѓубре што се наоѓа во каналите. Тие велат дека во повеќе наврати се имаат обратено и во локалната самоуправа во Струга и во центарот за кризи при општина Струга, но досега никој нема превземено ништо. Доаѓа тука до прекинување на протокот на водата, бидејќи цевките кои што се поставени од дозвола на овој премин се со мал капацитет и немаат, а зафатот на водите на овој канал е некаде околу 7 километри. Така да од 7 километри вода да собирате, а да помине тие низ две цевки од 50, тоа е невозможно. Тука се формира една брана која што доаѓа до прелевање на водата. Таа вода потоа го поплавува местното население кое што е во близина. Истата влегува во домовите, запушува канализацијата, значи низ домовите почнува и фекалии да излегуваат. Тоа се случува веќе добри 4 до 5 години. Каналите редовно се чистат и доколку настане некаков проблем, тие ќе интервенираат, вели во телефонскиот разговор председателот на кризниот штаб при општина Струга Абдула Кјазимовски. Тој додаде дека најголем причинител на оваа состојба е човековиот фактор и тука не може да се делува. Инаку, Министерството за животна средина и просторно планирање минатата година издвои 8.000 литри нафта за чистење на речните корита за општина Струга, врз основа на акциониот план и договор за доделување нафтени деривати. Алармантна е состојбата со асфалтираниот пат пред платото на хотелот Далјан и извидничкиот центар во Охрид. Реката Далјан сериозно го подкопува овој потек, ја јаде асфалтираната површина, создава брза ерозија, пукнатини и подкопување на горниот слој од површината. Можно е лизгање на патот и сериозни проблеми по безбедноста на возилата и луѓето кои се движат кон хотелот Далјан, информираат од Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата. Представници предводени од председателот на Советот за безбедност во сообраќајот на патиштата Стефан Димовски беа во посета на овој потек пред хотелот. Потребна е итна средба и координација со градоначалникот и надлежните служби во локалната самоуправа, јавните предпријатија, полицијата и другите институции со цел брзо и ефикасно стопирање на процесот на лизгање и под налетот на водената маса и бранови физичко разорување на патот пред хотелот и извидничкиот центар. Ваква иницијатива веќе во понеделник ќе поднесе Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот, а со цел на времена санација на натамошно дробење на патот и странично поместување на коритото на реката Далјан и извидничкиот центар. Инаку вчерашната посета на представниците на Советот на потегот кај хотелот и извидничкиот центар доаѓа по писменото известување за состојбата на патот пред хотелот, што пред 2-3 дена до Советот го испрати управителот на хотелот Далјан Славица Стефановска и нејзиниот телефонски разговор со председателот на Советот Стефан Димовски. Притоа Стефановска побара што е можно побрзо решавање на овој случај, бидејќи за еден месец хотелот Далјан ја очекува првата група туристи хендикепирани лица, кои со автобус треба да пристигнат пред платото на хотелот. Во моментов платото е крајно небезбедно.
Во достопанство на Македонија на трибина во селото Требеништа. Целта беше да се слушнат проблемите на луѓето кои го користат системот за наводнување во овој регион. Директорот на водостопанство Ромео Тренов најави континуирана соработка со граѓаните и со агенциите за да можат навремено да ги решаваат настанатите проблеми. Акционерското друштво водостопанство на Република Македонија одржа трибина во селото Требеништа. Целта беше да се слушнат проблемите на граѓаните, како и да се објасни начинот на преземање на системот за наводнување по укинувањето на водните заедници. Директорот на акционерското друштво водостопанство на Република Македонија, Ромео Тренов, истакна дека во согласно со законот за водостопанство, системот за наводнување ќе го превземе акционерското друштво водостопанство на Република Македонија и ќе се овозможи зголемување на капацитетот за наводнување и негово подобрување. Тука сме да им кажеме на луѓето дека имајќи во предвид дека се укинуваат согласно закон за укинување на водните заедници, тие се укинуваат, дека има и оглас кој траеше до денеска и дека тој терен луѓето се плашеа како ќе го покриеме, ќе го покриеме со сезонски вработувања. Целта е да им кажеме дека сме тука за соработка и се разбира ако има некои други прашања од водостопанството кои сега ние не ги знаеме, но тие ќе ни ги кажат. Ќе се обидеме да ги нотираме и да се обидеме во најкраток можен рок да одговориме на нив. На оваа трибина се разговараше за навремено чистење на каналите, чистење на каналите за одводнување, како и зголемување на системот за наводнување. Тренов додаде дека целта на акционерското друштво водостопанство на Република Македонија е да се задоволат корисниците и во иднина да се овозможи непрекината соработка со цел да се направат потребните проекти кои ќе овозможат решавање на проблемите. Краткорочно за нас е ова година да помине се без проблеми и да направиме проекти, бидејќи оваа година не можам да кажам дека имаме проекти, бидејќи немало вработени овде, немало подружница и нема никој немало кој да направи проект. Значи наша примарна цел е оваа година водокорисниците да бидат задоволени, значи да им понудиме соработка за да можат да си наводнуваат, тоа е прво, а второ е изработка на проекти. Инаку акционерското друштво водостопанство на Република Македонија е новоформирано претпријатие врз основа на законот за трговски друштва и е во државна собственост. Во културно-информативниот центар Култура 365 денеска беа представени разгледници од Охрид со мотиви од културното наследство и природните убавини кои го отцртуваат духот на градот. Автор на разгледниците е охријанецот Мишо Јузмески, кој веќе подолго време се занимава со фотографии. Промоција на разгледници со мотиви од културното наследство и природните убавини на Охрид беа представени во културно-информативниот центар Култура 365. Разгледниците како средство за информирање, за некој како сувенир, се често застапени, ги има насекаде, ги праќаме и примаме, а мојата цел беше да се представат моите фотографии кои се објавени во вид на разгледници, истакна охриѓанецот Мишо Јузмески, автор на разгледниците. Значи со фотографија занимам подолго време, ги објавувам во вид на фотографии, за изложби, чисто како фотографии, ги објавувам во разни книги, како насловни страници, например, корици за книги, или на некој друг начин. Но овој пат станува збор за една мала колекција од 9 фотографии кои што се објавени во вид на разгледница. Секоја фотографија, секоја разгледница е еден вид на приказна која патува од едно на друго место. Целта на оваа промоција беше да се промовира градот Охрид, неговите природни и културни убавини, вели Јузмески. Исто времено, нели, да биде и подсетник на Охрид, за Охрид еден вид промоција на градот, на неговите убавини, културни и природни. Исто времено промоција, нели, на моите фотографии пред се. Но и тоа е, да речеме, еден вид прикажување на Охрид од сите агли, од сите аспекти, значи и културното и природното наследство на градот и околината преку фотографија. Разгледниците се веќе познати и објавувани во разни списанија, публикации на меѓународно ниво во Словенија и Англија. Тие се наоѓаат во Култура 365, а со тек на време може би ке се најдат и во продажба пошироко, додаде Јузмески. Децата од градинката Јасна Ристеска учат за здравите животни навики, како да ја одржуваат личната хигиена, како и за тоа од каде се купуваат лекови. Од градинката велат дека постојано работат на проекти за унапредување на социализацијата на децата.
Децата од најмала возраст треба да се учат на здравите животни навики, како и тоа од каде треба да се купуваат лекарствата. Тоа го велат и од градинката Јасна Ристеска, каде постојано работат на проекти за унапредување на социализацијата на децата. Овој месец големата група, групата од 5 до 6 години, ја реализираме темата како се разболуваме, а како се лекуваме. Денеска имавме активноста, исто во склоп со темата како се разболуваме, како се лекуваме, активноста на тема одам во аптека да го посетам чичкото фармацев. Имавме и драматизација со децата од поголемата група и целта е да се види како се вика местото од каде што купуваме таблети и сирупи и како се вика тетката што ги продава истите, додаваат од градинката. Тетката што продава сирупи се вика фармацевт. Тетката што продава сирупи се вика фармацевт. Тетката што продава сирупи се вика фармацевт. Покрај овој проект се реализира уште еден, мојата хигиена, моја навика. Целта на овој проект е да научат како правилно да се одржува личната хигиена и како правилно да се мијат забите. Во нашата градинка се реализира уште еден проект, мојата хигиена, моја навика. Со цел дечињата да научат правилно како да одржуваат личната хигиена, во нашите активности реализираме правилно мијење на запчињата. Карактеристично за овој проект е тоа што при реализација на дечињата им пуштаме музика и колку што трае музиката, толку време да ги мијат забите, истакна од Централната градинка во Охрид. Законот и субвенциите кои се нудат за формирање на задруги ќе имаат позитивни ефекти врз земјоделството, вели земјоделецот Ванчо Стојановски. Обезбедување модерна механизација, лице кое ќе ја води задругата, но и агроном се само дел од бенефитите. Со формирањето на задругите ќе може да се зголеми пласманот на производите на пазарите надвор од државата каде веќе има интерес. Формирањето на задруги ќе има позитивни ефекти врз земјоделието. Земјоделецот Ванчо Стојановски вели дека законот овозможува лесно и брзо формирање на задруги, како и субвенционирање со плата на лицето кој ќе го води здружението, а ако е поголема задругата се плаќа агроном кој ќе ја прати со стојбата. Имаме исто така голем бенефит во однос на опремата, 90% се субвенцира од владата, значи трактор со припрат, со пропратна опрема. Исто така, ако имате веќе свои простори, се субвенционират и опрема во ладилниците и за сортирање на црешите, што е многу битно, биде хирачно оди многу споро. Така дете, се надеваме, значи ова е само еден почеток, али верувајте, се надеваме дека за неколку години ќе имаме сосема една поинаква слика и ќе бидат охрабрени другите земјоделци кои имаат намера да се занимаваат со нешто доходовно. Стојановски потенцираше дека со организирањето во задруги се зголемува понудата која ќе ја даваа за заинтересираните пазари надвор од државава, за кој пласман многу е битно и брендирањето на целиот Охридски регион. Така, се појавиме како директни извозници, значи и тоа како ќе бидат задоволни земјоделците. А тоа важи за било кој друг земјоделски производ, само ако организирано се настапи. Охридскиот регион со својата специфика и тоа како заслужува да биде брендиран како посебен регион со посебни климатски услови и во тој случај ќе сме далеку попримамливи за пазарот со било кој наш производ. Значи, ние мора да работиме на тоа. Ете, значи, соодветни невладени организации, задруги со соодветни наши институции, а верувам и од надвор, да успееме да го брендираме Охридскиот регион, бидејќи сите предиспозиции за тоа ги имаме, значи доди, значи со специјално микрогеографско потекло. На овој начин би се намалил ризикот од пласман за било кој производ од Охридскиот регион, додаде Стојановски. Времето денеска променливо облачно со повремен дожд и засилен јужен ветер, а температурата се движеше помеѓу 4 и 14 степени. До понеделник ќе преовладува променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд и умерен до засилен јужен ветер. Во продолжение да ги погледнеме температурите од секоја општина поединечно од Охридскиот регион на О2 Метео. We'll be right back.
почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте второто издание на Дневникот. Останете на оваа фреквенција и имајте пријатна вечер.